Ленінський драмі. Правило класу завтра вернув до Калавіна, ніяке не смішно. Проти поправила збори, значить не руку так. А ігра просто не Каравр мазур. Каравр мазур грає. Ти з'їли ігра, так? А ми на потім ігра. Все, ігра, це нормально костана вища ігра. Зов'я пасу і сіте можна. Браво! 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 Шут! Шут! Ключо Ракабе! Шут! На церкві шут. Стефан,
tako da se tako da se tako da se tako da se lupa. Ja sam neki 7 dana. Zime, pa Слушайте. Браво. Скол. Не. А нема брка. Браво, профа. Браво, Тита. Братова ему это нам за профа подарила. Знаете? Ne, uškav se mi. Ej, opa, pa. Bravo. Latin, kolekcija. Turnio. Bravo. Bravo, Čegasti. Bravo. Na jedna upomena se ga, sudija. Žolt karton. Ovde nema meni opali. Samo su snaga. Bez drugih duha. Nema Thank you.
Браво! Сега ми ще так! Ага! Нищо по брафаля все така. Голда там. Литвата он не вазар. А шо волк? Удере. Чирак от нас сук. А? А, мам, бе, Марти! Имете на такси, кот курна. Да. Кой? Он де кой? Не, брат, на френа фарба, кой не кой? И си бе от първо оден на Да, я не знаю. Ой, а, как это?
Заре, за утре ќе се слушнемо. Слушаш? Заре, за утре ќе се слушнемо. Pa ne možem da je slušam i da je gledam ova video. Ne znam, posle sam dovolj. Daj mu karton. Pod preska zbora. Broj je 25 kada veše. 6 kana veše. A ti 6 kana. Evo ti, sudijava ti kada. Daj mu karton. Vidi kako su. Od Ali Ekspres. Го промаши 100%. Не, не беше. 11. 11. Браво, Андрич, гайде! Ами ти бил рекол, да бъде един му веки. Не озмисли, че беше един. Ама аз за оне трябва, за маму. Браво, браво! За маму трябва, може, не зовне. Онде. Па не беше той. За 16-та беше. Да. Ајде, брат. 16-та минута, памтите, ќе го вратиме. Да. Како пишеш? Како да пишам, па ти пишам хубаво. Што точно го мислам со мозокот и ти го пиши те. Го! Сега! Јаре го прави. Nervozan ti.
Тој да ќе го види, ќе го врати. Хајде да врати, види која минута беше. Не сега, после 20. Види која минута беше. 27. Ама ово е на попијачко, се кладиме за оваа ситуација. Погајва пиво. Не пием ја. Ово е гајва сок за тоа. Муслимон се. Гајва во сок. Пијат кај нас. Пијат кај нас муслимон. Кај нас не. Ово е снегет по ѓон. А? По ѓон нас пијат. Кој? Кај нас не. Тогаш ти е фалце. Дали експрес и ти иди? Дали експрес не е. Не е како да. Ја сме павер. И сега не сме тренинг. Мора само пожурки. Арди, ерза. Јас не ам губам. Море, Марти! Кој преднос го даде Антоне Невоглана? Ова е никога сме не. Не, пе има да кажа. А не те слушам, че ја знам, да пијам се. Дуеш, папа на плоти. Ментален случај. Ма излези пред гол, офсайд пе. На секој не треба офсайд. Нема смисла, не? Боле, Андре, дај чуми. Ѓорги, понатре трен ме води, ве, Ѓорги, трен ме води. Ѓорги. Оде пред него. Деки погоре малци ти. Не, не се сука ти. Еве го. Оле! Десно! Браво, браво, топки, ве, Јастин, ало! Три топки, ја ме пет бизани. Три топки, ја ме пет бизани. Ја не знаеш како топки има Јорче, шо ги крие? Шо ги крие? Не на пумпани? Не без него! Не од ова.
to Bravo, Martin. Bravo, Zé. Kažu, kaminu. Sega? Bez peta. Marce! Se ha da c'è. Yeah.
Jedna pička, to majka mi da nije. Jubre s Norderom. I tebe! I tebe! Ja ti nam to svaka dara. Samo na ne treba za Ina. Sve, neka ga psujat za Ina, ti vidiš. Stani! Ovi faul izgleda. Padni, be! Ne li više? Ajde. Aj, tako čistajca. На YouTube спорт и сот. Направите му субскрайб, за да го гледам. А ако се спори, не мога да не го гледа. Не, не, не. Вие кажете, не ме гледа, не ме гледа. Не ме гледа, не ме гледа. На спорт и сот. Сот? Чекай кога е? Сврти се малко. Ефа! Не е гово. Ајде, достанди, ајде, нема. Абе, седи, мире! Ајде, ојди, нема. Да не се баш учи. Да се шишам. Чао, Моника. Баба. Топка. Не. Направо се. Му каже се ке си ојте тома му ке гледа, тоа ли ке поседиш? Смео. Абе... А се тамо ги пренеси тоа? Како? Поќе у така? Сите, да. Цела академија. Цела? Да. Плати се. За пари мръзва. Ево телефон. Thank you.
Hajde! Turn around. Bravo! Slidna. Evo ja, Gaspin! Gracias.
Da. Ne si točke, ne si. Ne znam koja je minuta baš. Tri.
А ми я сам не зараз. Голем, голем. Алло. Говориш. Алло. Ну, горя, ну, горя. О, мой Бог. Ой, ой. О, видавайте. Браво! Не голей, не голей. Che победи. Ілче Thank you.
Allora,
Zašto, Andri, zašto? Ne, lenže. Evo, znam li gdje je Sara, ovo je Ajvarom debelio. Ajde da ne vidio. Bolje. Pa mi ne mi dade crveno, Marijano. Ajde da sada. Ti pođe ne to je ne, nema. Ne, na pavu tak mi će biste ne zapravo. Pa pavu ne. Kako ne se tepak nas na onom te koje su vrat na zemlji. No, za neku igru. I ti ne znaš kogu? Igra, se penzionira. Bravo mi štak. Kaj igraš? Vojenci. Ajde, neki, krenete se pogore, ajde. Ma dama, koji klub? Ajde, Hava go znaješ? Браво! За Македонија игра, за љубота. За нашите. Ала Мустафа.
Ja sam nam Daj ma namištak, namištak! Bravo, che gli scolle. Nema den che ce ne va giunta da via. Dai, go. Gastin, same. Same, Gastin. Same. Ora, Martin. Bravo, Ilce! Bravo, Ilce! Pa li nisi opne ti krevat, alo? Ja, nego ti krevat. Ma, vi skrši. Do ovde si slušao. Če? Ojče, oj, oj. A šo da će to ište bilić? Ne slušam drugi opore. Šo metra ga? Ne. Upsa. Bravo, Ilce! Si
Устина? Устина? Ама сериозно те прашам, ајде ми запишете. Офсайд. Ојде напред, офсайд ќе крева. Що правило Богман? Сколько тебе было? Не мой. Да-да. Добре. Вот так. Лево право. Ай, ай. Машина. И на што трчали па гладко. Три полувреме има право. Ајде, чего? Што фак? Браво, лепе. Е, куке бе! Мене бе. Го држи. Го држи, само држи. Како прекрши. Е, левиш. Мош колко браниш. Леле. Си реков, си реков ке го држи. Како го испули он ми. Како изневира, тук малце истина може.
Не за то застанеться. Та й то що мека фрай франне го скука. Залі. Мала до первого шестого. Що море? Льоя, льоя. За що? Нога, нога, нога. А притоп палить. За той лайкан. Карton be Marti. Dar e jig de trei, vorbim de mine nemaia. Aia de lucru, profa mă nu știu. Nu e nici ceva să ne ia. Eu nu am nimeni la mea stăinică. Bicycle kick. Haide! Tu ne ia, mă mai mult decât aia. Caramaci! Uba, uba, veșaua! Я з вами сміятися. От перше півгодини викаш гол, гол. Нема кој да даде го. Кому е тоа? Не еднаш некој излезе тој високи од напред кај мене. Абе. Никој не го чепна топката се. Мам ми бил дома, ни топка и голова ни свеќа. Релидно што шут на фан, кој па си гума, кој не го мам. Буде ва кај сворче ти не одеш. Буде пак, кој што кичел, кој ти зарешто, кој па си купан на кукрушка.
su svi ta sila, da me malo ne znam. Su maški. Malo ne, lako mi se... Bravo, Kocok! Bravo!
Ojde. A co ne igra? Kod? Gula vas igra? To znao najmoj sam igra. Na komu mu dade? Na ove. И со цигара, да. Bele.
Браво, Остин. Немаше, немаше. Та секо. Браво! О, як е, море? Немаше офсайд. Наша школа. Ти си футболяка, кажи, не знаєш? Не ма. Муавет, ке речи ти имаш? Преска. Не. Ти преска речи имаш? Не, сега не. За тоа? Да. 21-ва, 21-ва, ти го видиш на YouTube, да. 16 или 21-ва беше? 27-ма, рекоте. 27-ма. Не, картонот беше 27-ма. Баш ќе го видиш на YouTube, после сад време ќе ти биде на YouTube, целиот настрани. Ја, мислам, не беше. Не беше. Не беше. Центар Труна. Нема прска. Битно е тој кога ја подава топка. Тој тамна зад центар, после излезе дека висти напрем не беше прска. Торжол ти имаш, Мартин! Торжол те го трга! Црвене! Црвене! Ше се булит за исто во доби еден жул за исто втор жул. Ајде! Мада шо се може не беше за жолт јас. Ова ќе ти реков ме? Мисло дека не беше. Овен црвен, шест лева? А? Или се булит плича во ја, шо не беше? Та врте, ножички. Сега профана ке нажим, ај, не ќе бидите. Ja ti nam neka daj. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, Да, предност на акција требаше да даде. Да, требаше да продолжим акција. Ама затоа не знаат судиите многу слаби шо. Нема да стигнат овие никаде со ова судење. Не се спречува акцијата. Или не знаат или зопет. Судеше за Охрид, тренеше пенал на 0-0. Ој, ој, ој! Ја шуе, море! Ваше, ќе му напрежу. Ајме, двајца сте, бе! Е, е! Ovo je samo što
ќе удрите се пак. Тривет играчи. Дај уве жоп. Ален Брейма. Ама умо ја много девет. Ој кај е профа, еве го мора. Кај ќе ви кажа кој се мора. Гојш, гој! Добре, ми стак, ви? Як толку не послушав? 10, а? 9 от танги. От танги, от танги. Ай, ми дуста, му буде. Ай, прави. Хайде, че не боли да пейте. Аре. Покуй вас. Не знам. 35-та. Во Мирилске влезете сега. Ај муе! Опред, Дане! Ајде, пуха! Вип жолт имат. Иначе се во нозе, веќе. Шо направи, ој кај топ. Браво! Гушна. Ей! Ја стара, ме два! Папа вас на музи почина. Ајде, бате! Боли ми штак! Сам си! Сам, сам! Ајде! Ти ли тоа ке најубо играте? Најубо играте! Дечо! Лом да праеш не знам. Спасай! Да праеш најта партип, ми што са. И сам играм. Време, судија, ајде бе, 47 минута се игра. Да, не можеш да платиш. Тоа е крајно. Стефан, 48 минута се игра. А колку лежа? Снима камера. Камера да снима. 10 минути во лежење. Горе регли ако бе! Браво, Коцо! Нема бе, Дејан, стани бе, Дејан. Не мора трчаш. Ајде, не можеш. Брат, ела вам! Ајде, бре! Само ради 10 евро. Катерте нон талиува. Ојде леки. Ојде леки. Ојде. Едно мамо среда, не да сека диска. Ајде, ајде, уште се за. Цела паста на игра. И после сабота, ова. Ja sam sigurno da je to na radu. Moje
Това е връчки другата.